За Демир Капија Смоквица има предмер пресметка. Исто така има за Синохидро, има за сите експресни патишта, има за сите проекти што се во Република Македонија и постапката е транспарентна. Јас ќе го кажам ова лично и од мене и како бивш министер за транспорт, јас сум против овие закони сите. Јас сум за изградба на патишта. И ВМРО-ДПМНЕ е за изградба на патишта. И за автопат, и за секаков, каков и да е проект во Република Македонија. Но ние сме против да гласаме за вакви закони каде што се погазува уставниот поредок. Да ве потсетам на неколку детали од законот од 2013 година, кој за волја на вистината мора да кажам дека содржи и дел од договорот со Синохидро. Член 3. Изградбата на патните делници од овој закон опфаќа изработка на проектна документација, изведување на претходни работи и изградба на нова градба. Ова мене ми кажува, колку што разбирам, дека пред гласањето немало проектна документација, нешто за што вие критикувате со денови.